Со возобновувањето на автокефалноста на Охридската архиепископија во лицето на Македонската православна црква на третиот црковно-народен собор одржан во Охрид во 1967 година се донесува одлука за формирање на средно богословско училиште во кое што ќе се школува на својот мајчин македонски јазик и идниот кадар на Светата православна македонска црква, бидејќи без ваква духовно образовна институција, која што ние нарекуваме духовен расадник, е невозможно да се организира самостоен црковен живот. Затоа и Светиот архиерејски синод на Македонската православна црква, согласно одлуката донесена на соборот на 26 септември 1967, закажал седница со единствена точка на дневен ред отварање на Македонска православна богословие во Скопје, кое од тогаш до ден денешен е единственото од тој вид училиште на територијата на Република Македонија. Училиштето е одлучено да го носи името на патронот на нашата црква Свети Климент Охридски. Одредено е школувањето на богословијата да трае 5 години, а за работни простори на богословијата првично се одредени адаптираните згради на манастирот Горен Свети Илија во село Горни Бањани, Скопско, а свеченото отварање е извршено на 31. октомври 1967 година во присуство на сите архиереи на Македонската православна црква. Од наредната 1968 година и од тогаш па до ден денешен, богословијата се префрла во овој денес прекрасен објект во Скопско Драчево, населба Кисела вода, на оддалеченост од околу 7 до 8 км од центарот на Скопје, во една прекрасна, од една страна урбана, а од друга страна и природна хортикуларно подредена средина, која што е идеална за спроведување на наставниот процес на младите богослови, кој за нас се иднината на нашата Македонска православна црква. За разлика од другите средни училишта во Република Македонија, Македонската православна богословија располага со помал број на ученици распоредени по класови, или поточно секоја година по еден клас, кое што нешто не разликува од другите останати средни училишта, по тоа што ни дава можност за еден подобар индивидуален пристап на образовниот кадар кон учениците и посветување на едно поголемо индивидуално и колективно внимание, контрола и помош во совладувањето на материјалот од нивна страна. Тој број е и според просторните можности на училиштето, кој располага и со свој собствен интернатски дел, кој е осмислено намене за згрижување на нашите ученици, како и според кадровските потреби на нашата црква, бидејќи Македонската православна црква одсекогаш се трудела своите кадри по целосното завршување на нивното богословско образование и работно да ги имплементира во системот на нашата света православна црква, секогаш според незините потреби и побарувања. Во 2001 година, преку заложбите на Светиот архиерејски синод при Македонската православна црква, се доизвршува доградба и целосно реновирање на постоечкиот објект и се изградува во целост овој денешен современ и модерен објект со кој што располага Македонската православна богословија и во кој се образуваат и престојуваат нашите денешни ученици. Новоизградениот објект има училници, професорска, ректорска, секретарска просторија, помошни простории, црква Параклис посветена на Свети Климент Охридски, во кој што секојдневно ги обавуваме нашите молитвени и богослужбени потреби, современа библиотека што располага со богат фонд на литература и читална, кујна, трапезарија и магазински дел. Дворното место на богословијата е во приватна собственост на богословијата, односно на Македонската православна црква, и располага со богат простор за спроведување на одредени физичко-спортски активности, како што и одмор на учениците во оден природен амбиент во нивното слободно време од настав на учебниот ден. Од денот на незиното основање, наставата во богословијата се одвива во деновите од понеделник до сабота, а неделниот ден, денот кој црквата го посветила на Воскресението, како и деновите во кои што го празнуваме споменот на одредени светители или празници, е определен за литургиско и молитвено заедничарење, кој во последните неколку години го обавуваме во нашата прекрасна и современа црква Параклис, посветена на Свети Климент Охридски во склопот на нашето училиште.
Она кое што мораме да го напоменеме кога зборуваме за богословијата е тоа дека таа е едно стриктно богословско специјализирано средно училиште, во кое за време на целокупното образование, поголемиот дел од предметите кои што се изучуваат се богословски или поврзани со богословието и богослужбениот и историски живот на црквата, бидејќи целта на нашата богословија е да произведе не просто кажемо ученици кои што ќе бидат едуцирани во богословската област, но и да произведе целосно богословски изградени личности кои во иднина ќе бидат од полза најпрво на црквата, но исто така и на општеството и татковината како цел. Затоа, ако треба да дадеме една најадекватна споредба за начинот на функционирањето на богословијата, неа можеме да ја споредиме со еден манастир, кој за свој духовен раководител го има својот ректор, неговото високопреосвещенство митрополитот Повардарски господин Агат Ангел. Негови помошници сме ние професорите и воспитувачите, а нашите духовни чеда учениците за нас се од најголемо значење. Целиот тој процес на образование и живење во богословијата е под надзор на Светиот архиерејски синод на Македонската православна црква, каде секој доследно го исполнува своето послушание и улога во секојдневието на богословијата, и на тој начин воедно се трудиме да изградиме еден што поблизок сооднос со нашите ученици, во кој заедно ќе ги споделуваме и нашите радости и таги и постигнувања на секој едно поле, и взаимно учејќи се еден од друг на крајот на нивното образование и престој во богословијата, да успееме да создадеме едни целосно изградени личности, кои ќе можат еден ден достојно да одговорат на сите предизвици со кои што ќе се сретнат и најднат во денешниот современ свет, како идни свештенослужители и соработници на Светата православна црква, давајќи преку своите дела и личен пример за тоа како треба да изгледа не само еден богослов, но и секој еден позитивно изграден морален поединец во денешното современо општество во кое што живееме сите, бидејќи како што знаеме, верата без добри дела е мртва. Од своите почетоци па до денес, богословијата е под целосна духовна и канонска надлежност на Светиот архиерејски синод при Македонската православна црква и таа е значаен столб на нашата автокефална црква. До денес се запишени некаде околу 1000 ученици, свети Климентови наследници, а најголемиот број од завршените богослови се и ќе бидат во служба на МПЦ како свештенослужители во татковината и во странство. Многумина се ангажирани и како професори во нашите воспитно-образовни институции, некои се и архиереи, епископи и монаси, административен персонал во служба на црквата, а вреди да се напомене дека и поголемиот број архиереи на нашата света црква, начело со нашиот поглавар, неговото блаженство архиепископот Охридски и македонски господин Стефан, се школувале во овој наш духовен расадник и образовен центар на Македонската православна црква. Како и секоја година, така и оваа, Светиот архиерејски синод на Македонската православна црква распишува приемен конкурсен испит, кој го спроведува комисија од професори на наставничкиот совет на богословијата, кој во кратки црти се состои од проверка на знаењата на учениците, од нивното стекнато знаење по македонски јазик и литература, граматика и писмено и говорно изразување, од материјалот од 5 до 9 одделение за време на нивното основно образование, како и во испит по музичко образование, преку кој што се проверуваат музичките способности на кандидатот, преку солистичко пеење на одредена народна песна по избор на кандидатот и проверка на слуховите способности преку пеење на одредени тонови и ноти од музичката скала. За сето ова, најпрво кандидатот ученик е неопходно најпрво да е крстен православен христијанин, да има устен и писмен благослов од неговиот надлежен епархијски архиереј за упис во богословијата, а за сите останати детали и по потребности можете да се информирате на нашиот сајт www.mpb.mk, на кој што секогаш своевремено ги објавуваме сите потребни информации и детали поврзани со богословијата.